Во еден период од опозициското делување, ВМРО-ДПМНЕ беше изложено на силна агресија, поради што беа поведени бројни судски процеси против партијата и поединци. Одлуката на судот за случајот Талир е очекувана, изјави претседателот на партијата Христијан Мицковски. Вчера конечно судот што се однесува до политичката партија ВМРО-ДПМНЕ донесе пресуда која што е пресуда во согласност на правдата и сето она кое што претставува очекување на граѓаните. Што се однесува за другиот дел од пресудата и лицето кое што е опфатено со другиот дел од пресудата, од она што можев да го прочитам од одговорот на Кривичниот совет при Основниот суд, можам да заклучам дека станува збор за последица од законските измени во Кривичниот законик донесени од претходната влада на СДСМ и ДУИ, и како резултат на тие законски измени, ние кажавме во минатото, многу политички амнестии имаше, но многу политички амнестии и ќе следат. За жал, еднаш кога ќе направите грешка, таа грешка потоа станува правило и ве следи. А што се однесува до политичката партија, најголемата политичка партија во државата ВМРО-ДПМНЕ, можам да кажам дека конечно правдата е задоволена.